зборувал за следното. Аха, повелете. Настапот на Мицкоски. Добро. Европа има доста реална основа за заштита на македонските интереси, што е во ред таа работа. Но исто така има и елементи на поход во смисол на јаре и паре, и паре и јаре. Значи, одговорот на Мицкоски кон европските захтеви е и паре и јаре. Така. За разлика од вашата, нека имате една, така, една тема, кап или морков. Така, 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 да, не следите, да, редовно. Мицкоски одговори и паре и јаре. Зошто го велам ова? Тој фактички негира европски вредности со повикот за многу вековен македонски идентитетски континуитет, што е лага. Македонските славјани денеска се припадници на српскиот свет. А што е со македонските славјани кои се иселени во Българија, кои се најголеми бранители на българщината, кои припаѓаат на българскиот свет? Исто така, историското ВМРО припаѓаше на българскиот свет, за кое што сите премолчуваат. Затоа Мицкоски нека ја отфрли тезата и паре и јаре. Не може така, брато. А како ќе ги убеди македонските славјани кои што ја прифатија българщината да се откажат од Климентовото писмо, кое што го употребуваат 1300 години и сега сака да му го Да, ви благодарам, ете, ве поздравувам до